Оно што ми беше во очи, но оно што го согледав е дека Општина Битола беше многу слабо подготвена во изготвени проекти. Не постоја процедури околу тоа како треба да се одвиваат работите и тоа даваше некоја многу поинаква динамика. Јас сум градоначалник кој што се што работи, сака да работи во рамките на законските определби и одредби. Токму и во таа насока, заради неподготвеността на низа фази во изработувањето на одредени проекти и имплементација на истите, динамиката беше таа што беше, но јас сум задоволна од она што е подготвено досега и што наскоро битолчани ќе можат да го видат како завршница. Затоа што граѓаните тоа можат да го коментираат само во оној момент кога ќе видат нешто на виделина. Така да имам разбирање и за некои нивни коментари и согледувања, меѓутоа крајот ќе си го каже своето.